Да ли расте македонскиот театар, бидејќи годинава доминираат представи од македонските театарски ансамбли? Какво е вашето чувство, имате овие денови прилика да можете да споредите, па и со гостите од Бугарија и од Хрватска? Видите, ние никогаш не сме биле зад некого да каскаме. Ќе ви кажем еден пример. Буца Мирковиќ во Настерино позорие, која бевме Југославија, која ќе не видеше нас дека идеме, е, ај сад ми да идемо. Јер награде су веќ у рукама драмскот позориште. Никогаш не сме биле, ниту ќе бидеме. Младите немаат простор за да се искажат. Многу тешко одат вработувањата, многу, како да кажем, некако го поделивме и народот, и себе си, и уметноста, се поделија на партии. Ние веќе сме, живееме во партиско, дали сме за ДПМН, дали сме за СДСМ. Знаете, тоа е многу опасно, зашто тоа полека-полека, кога тогаш ќе влезете во провалијата и не можете да се искачите. Ќе паднете од врвот, ќе бидете доле. Тоа е опасно. Младите морате да му ги дадете шансите да се искажат, зашто тоа е на кое што останува и уметноста, и театарот, и државата на крајот на криштата. Посебно ова, мене трагично ми делува, тоа е иселување надвор од земјава. Значи, ние се уште не се потрудивме да им овозможиме на моите прадедовци, кои шо оделен из Америки, из Австралии, се уште го гледам тоа како да не сме во 21-виот век. И тоа малку ги цимнува младите, за да се го побараат по добриот живот, ќе отидат, ќе работат било што, не и од својата професија, само за да може да биде свој. Ние мораме да им овозможиме на младите да биде свој, затоа што тоа е во нивниот темперамент, во нивниот дух, во нивната мисла е да бидат слободни. Кој млад човек сака да биде под јаремот на некој друг? Никој. Имате ли чувство дека таа борба ја јаде уметноста? Многу, ужасно. Знаете тоа зашто се случува така? Затоа што која ние имавме колеги од нашата бранша, иако пак и тогаш политиката играше, сепак имавме некои достоинствени презентации на уметноста на Македонија, како во Македонија, така и надвор од Македонија. За жал, ние сега ги намаливме тие работи, доаѓаат луѓе кои што во својата професија, не е спорно дека се стручњаци, но во културата не се. И тоа е, како да ви кажам, бумерангот не е наш инструмент за борба. Е на аборджините во Австралија. А ние имаме бумеранг во рака да го фрлам и стално не удирам по глава. И не се свестуваме, што е многу лошо, многу идиотски. Се вели дека театарот треба да ја принесе вистината и таа да стигне до публиката, но ние се живееме во едно така напнато време, нашата сегашност и луѓето имаат некоја одбивност кон тоа да им се пренесат некои вистини, некои сигнали за она што ни се случува. Сметате ли дека таа одбивност се пренесува и кон театарот? Театарот, ако биде како во животот, тогаш тој ќе биде досаден театар. Мора да има еден степен поинаков, поинакво чувство, поинакви движења, поинакви погледи, поинакво приближување кон партнерот или партнерката. Затоа е тој театар. Малку е поинаку од животот кој што е. Ако не му се допаѓа на публиката, представателот ќе стане, ќе си отиде. Значи, он има избор, да речеме. Кај нас ретко се случува да не се соживува публиката со представата која што е, затоа што имаме добри актери и тие пренесуваат нивни чувства, спремајќи го тој текст. Дали тоа го обременува актерот кога тој веќе чувствува дека во своето општество треба да земе уште една улога, да излезе од штиците и да биде гласноговорник на своите сограѓани? Сметате ли дека тој му се нарушува комодитетот, може би, или дека тоа му ја јаде креативноста? Не знам, може да со погрешен актер говорите, односно човек кој се занимава со уметноста. Тоа е негово индивидуално избирање. Нели, дали ќе биде, ќе излезе со плакат, дали ќе протестира, дали ќе оди било каде, дали ќе влезе во партија. Тоа е негово сакање да биде таму. Но
и да биде таму, не смее да заборави дека тој познајат е актер кој што треба да ја облагороди таа улога која што игра. Таму нема во политика, јас сум бил во политиката и сум среќен што сум си дал оставка за да нема. Не ги интересира, политичарите не ги интересираат, не ги интересираат другите, не ги интересира економијата, дали е мирно во државата и тоа е. Ништо друго не ги интересира. Но ние сме должни, како уметност, да ги критикуваме лошите политичари, а добрите да ги истакнеме. Немаме, пак ќе кажам, тоа е индивидуален пристап, поединецот. Дали ќе се определи да живее така или не. Јас се определувам за театар, за уметност и не ме... Ако јас сум бил таму, мислејќи дека како стручјак ќе се консултираат со мене, кога сватив дека они не знаат дали сум и жив, каже фала, бидете поздравени.